Денес живееме во време во кое што многу, многу, многу информации доаѓаат до нас. Но кои информации заслужуваат да вистина да допрат до нас, тоа е некогаш прашање. Па затоа ми текна на мудроста од Сократ, кој што имал три филтри пред да дојде некоја информација до него. Така да познатата приказна е следна. Дошол некој човек до Сократ и му рекол: „Имам нешто да ти кажам за твојот пријател.“ И Сократ застанал, го погледнал и му рекол: „Пред да ми кажеш што имаш, јас сакам да те прашам, тоест тоа што сакаш да ми го кажеш, да го поминеме низ трите филтри. А тоа е, дали тоа што сакаш да ми го кажеш е вистина?“ „Па не знам, така се зборува.“ „Значи сакаш да ми кажеш нешто за мојот пријател, што не знаеш дали е вистина. Добро. Би сакал да те прашам, дали тоа што сакаш да ми го кажеш е добро, позитивно за мојот пријател?“ „А, не, напротив.“ „Исто, дали тоа што сакаш да ми го кажеш е корисно за мене?“ „А, не, нема ти значи ништо посебно.“ Значи, сакаш да ми кажеш работа која што не знаеш дали е вистина, која што не е позитивна, не е добра и која што никако нема ми користи. Кои филтри денес му дозволуваш на светот да го обликува твојот ум, твоите емоции, твоите одлуки? Дали сме свесни дека со тоа или ние ќе ги поставиме филтрите, или некој друг, согласно сопствената агенда, ќе го направи истото? А дека ние, од друга страна, сме примерот што го гледаат нашите деца за тоа како се поставуваат границите, за тоа што доаѓа и што влегува во нас. Или ние ќе си направиме убава ограда, или секој што ќе помине ќе има можност да фрла ѓубре во нашиот двор. Се гледаме.